Утре угостителите на двочасовен протест низ струмичките улици. 79 угостители од Струмица револтирани од мерките на владата за спречување на ширењето на ковид-19, најавуваат секојдневни блокади почнувајќи од утре. Угостителите велат дека освен блокади низ улиците ќе има и на влезовите на Струмица. Барањата на угостителите се да има слободен влез во нивните објекти, бидејќи моменталниве мерки предизвикуваат поделба меѓу граѓаните. Угостителите реагираат дека се на удар последниве години, а особено со пандемијата со ковид вирусот што влијае на нивното работење и одржливост. Покрај струмичките угостители, со барања до владата се обрати и Туристичко-угостителската комора на Македонија. Тие имаат барања, но и предлози како да се измени одлуката која што стапи на сила пред пет дена. Во одлуката е наведено дека се воведува забрана за влез во секаков вид на угостителски објект за лицата кои не поседуваат сертификат за вакцинација, односно потврда за извршена имунизација или сертификат за прележан ковид-19 во последните 45 дена. Од Туристичко-угостителската комора велат дека треба да се создаде можност за влез во овие објекти и за лицата кои прележале ковид-19 во изминатите шест месеци или кои ќе приложат резултат од негативен ПЦР или антиген тест, затоа што според нив на тој начин повторно се внимава на заштита на здравјето, а во исто време се овозможува да не бидат изолирани лицата кои не се вакцинирани. Инаку, одлуката на владата предвидува од 1 септември за влез во државата да се приложи и сертификат за вакцинација или потврда за прележан вирус во последните 45 денови.